Речиси 1 милион денари е штетата од минатонеделниот пожар во Карбинци кога се запали плевна. Заедно со плевната тогаш изгоре и сѐ што имаше во неа. Од неколку тони сено до апарати за домаќинство и земјоделска механизација. Трактор изгоре, млин, жито, фрижидери тамо, сѐ е изгорено. Сѐ тоа е. Штета голема. Голема штета. Многу голема штета. Неколку часа им требаа на пожарникарите да го изгаснат пожарот. Резултатите од направениот увид сѐ уште ги немаат одговорите на прашањето од што настанал пожарот и дали тој е последица на несреќа, невнимание или на нечија намера. Во меѓувреме, од пожарната апелираат во случај на пожар луѓето да не се обидуваат да гаснат сами, туку веднаш да се повикаат професионалци. Брзото јавување, брзата дојава многу ни значат и ние навремено стигнуваме и со мали средства и мали сили ги локализираме овие пожари, што значи, пак ќе речам, последиците се многу помали. Сезоната на пожари сѐ уште е активна, а со неа и опасноста од големи штети за граѓаните. Поради ова, неопходна е внимателност и брза реакција, зашто последиците се огромни. Голема среќа е што во пожари од големи размери како оној во Карбинци не беа зафатени околните куќи и што немаше жртви и повредени.